Кога станува збор за вакви законски решенија, за вакви правилници, нема реакција од опозицијата, заради тоа што и они имаат интерес од вакво законско решение. И они не реагираат. Само О2 реагираше. И сега они се договорени со власта, за сето тоа да помине гладко, они да не галамат, нема пресови, нема ништо. Опозиција ја нема нигде да реагира за овие закони, нигде ја нема опозиција да реагира. И правилник изменет со кој што он со декрети, а со ке штанца, Венко ја не го видов да реагира за ова. Заев не го видов. Мислам дека Апасиев, Левица нешто реагираа, нешто така беа ситно. ДУИ не ги видов да реагираат за ова. Никој не реагира за ова, па сите си чутат. По едно хотелче и готово. Сите се договорени, а не само хотелче, сите имаат дивоградби што сега ќе ги долегализираат. Сите имаат сега опции за да го прошират бизнисот, пошто тие што биле дивоградби нелегализирани, сега ќе си ги купат, ќе си ги легализираат, поевтино ќе ги купат, ќе направат бизнис. И сега не реагираат они, си ќутат, штама, ова со акламација донесено законско решение, кој Ако може мечка да тешки пцуе, мечка да Милош да пцуеме ние овдека. Да, да. А не, не. А тие што највише реагираат зашто ние не пцуеме, се членови на партија. Ојте у партија и барајте да реагираат они прво.